По вчерашната инвазија на бензинските станици во Земјава, од утринава паниката стивна. Состојбата од утринава практично е смирена, односно нормализирана. Обиколките на нашите екипи покажаа дека и во Скопје и во другите градови низ Земјава практично нема гужви и редици како што беше сликата вчера кога граѓаните со часови чекаа да наточат гориво на бензинските станици. Граѓаните вчера испратија представки до регулаторната комисија и пазарните инспектори дека одредени мали трговци со нафта ги ограничиле количините на гориво кои можат да се наточат во резерварите и шпекулирале дека ќе нема гориво и цените ќе растат. Но при вонредните контроли во текот на целата ноќ пазарните инспектори не затекнале неправилности. Инспекциите продолжуваат и денес. Од пазарна потсетуваат дека казните за нечесните трговци изнесуваат 5200 евра. Ние имавме дојава за бензински пумпи две во Скопје, во делот на Тетово и во Битола. Немавме точно прецизно представката бе околината на во Битола, во Тетово и околината и во Скопје, каде што со излегувањето на Државниот пазар на инспекторацијата тоа се надмина. И покрај контролите на инспекторите, сепак нашите камери денеска на терен забележаа чудно однесување од одредени мали трговци со нафтени деривати во околината на Скопје. Затекнавме бензинска станица која не точеше никакви горива, но и таква на која стоеше известување дека не точи дизел гориво. Владата пак и надлежните институции уверуваат дека нафтени деривати има, апелираат граѓаните да не дигаат паника. Регулаторна се закани дека компаниите кои ги ограничуваат количините на горива кои може да се наточат во резерварите, може да останат без лиценци. Ги нарекоа воени профитери малите трговци кои се обидуваат да креираат вештачки недостиг на залихи и ја ограничуваат продажбата на горива. Во ниту еден момент не било доведено во прашање снабдувањето со нафтени деривати во државата. Значи, апсолутно се обезбедени количините на нафтени деривати и трговците непречено си ги обезбедуваат. Ние издаваме лиценца за трговија со нафта и нафтени деривати на големо и таму каде што ќе добиеме информација од Државниот пазарен инспекторат дека е прекршен законот, во тој случај апсолутно ќе започнеме постапки за одземање на лиценци, бидејќи ова е недозволиво однесување. Со реакција излезе и најголемата нафтена компанија во Земјава Мак Петрол. Ги уверуваат граѓаните компаниите дека и покрај тешките услови за работа, предизвикани од глобално политичката ситуација, ќе нема застој и рестрикции во снабдувањето. Имајќи ја предвид долгогодишната традиција и професионални капацитети, компанијата и во овие особено тешки и комплексни услови ќе продолжи да работи без застој и рестрикции, со цел и граѓаните и компаниите без проблеми да функционираат. Мак Петрол сепак подсетува дека набавката на гориво во буриња, канистри, канти и други садови е спротивно на законските регулативи, бидејќи несоодветното складирање и чување на горивата може да предизвика опасни ситуации по животот на луѓето, како и загадување на околината. Нова одлука за цените на горивата кима во понеделник. Од регулаторна не откриваат каква ќе биде. Не биле стигнати сите податоци, но сепак на берзите имало раст, кај речиси сите параметри кои влегуваат во пресметката на цените на горивата кај нас.